умершия славним воскресением Своим. Осветен параклис црквата посветена на Свети Сисој Велики во дворот на храмот Пресвета Богородица во Горно Маало, Тетово. Осветувањето го изврши митрополитот Јосиф. Се работи за нов објект кој се наоѓа во самиот двор на црквата. Чинот на осветувањето го извршивме ние, митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, надлежен епархиски архиереј на Богом дарованата ни Тетовско-Гостиварска епархија, а во сослужение со свештенослужителите од епархијата и во присуство на голем број благочестиви верници. Овој параклис е дело и со заложба на црковниот одбор и благочестивите христијани од Тетово и пошироко, кои со вера и љубов ја помогнаа оваа изградба. Ова богоугодно дело се извршува кога поглавар на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, е архиепископот Охридски и Македонски и на Јустинијана Прима, господин Стефан. Претседател на државата е господин Стево Пендаровски, претседател на владата Зоран Заев. Со Божји благослов на 1 август 2021 година, митрополит Тетовско-Гостиварски господин Јосиф. Спомни го, Господи, овој град, ова населено место во кое што живееме, а и секој град и земја, и сите кои живеат во нив со вера. Спомни ги, Господи, за нивно спасение, оние што пловат, патуваат, боледуваат и страдаат, заробените, затворениците, прогонетите и болните по болниците. Спомни ги, Господи, оние кои принесуваат плодови и прават добрини на Твоите свети цркви, за оние што се спомнуваат за сиромасите и за сите нас испрати ни ја Твојата милост. Амин. Е, сега во оваа молитва која што се чита на секоја света литургија, се опфатени, значи, сите луѓе, опфатен е целиот свет, како што слушнавте, и болните по болниците, и затворениците по затворите, оние кои што се по робувања, оние кои што страдаат, но и добротворите, и ктиторите кои што помагаат на светите цркви. Еве, денеска имавме настан радосен овдека во Горно Маало, во Тетово, како што го велиме, да го светиме овој параклис посветен на светиот Сисое Велики, заштитник на младенците, на децата. Ретко каде во кои краишта во нашата држава Македонија има култ овој светител. Овдека во Тетово тврдам највеќе, а и уште во неколку града во нашата татковина се прославува овој светител. Чинам во Битола или Прилеп го има култот на прославување овој светител, исто како и овдека во Тетово. Значи, тетовци чувствуваат голема љубов кон овој светител, па затоа еве издигнаа и параклис посветен на овој Божји угодник, кој што од денеска веќе ќе имаме параклис каде што ќе се молиме за заштита на нашите младенци и на сите мајки кои што родиле рожба. А тоа е многу важно. Важно е и за земната црква, но и за небесната. Бидејќи секоја рожба е дар од Бога, ако имаме земна црква, ќе имаме и небесна црква. Без разлика што овој храм е мал по димензии, тука ќе се случуваат многу радосни настани и крштевки, дај Боже што повеќе да го посетуваме, да се молиме, да се застапува светиот Сисој за сите нас и секогаш благодатта Божја да биде со нас, бидејќи без благодатта Божја ние не сме луѓе. Амин. По осветувањето беше отслужена света архиерејска литургија, а на сите ктитори и помагатели за реализација на градбата им беа доделени благодарници.